Денес ја правиме првата средба помеѓу Министерството за регионален развој и Министерството за локална самоуправа, каде што со мојот колега Гроздан Караџов имавме една плодна средба, плодна соработка. Го договоривме тимот за меѓусебна соработка, деловникот за работа по кој што ќе работи оваа заедничка комисија и се договоривме минимум два пати годишно од двете страни на границата да имаме средби. Добро е што денешниот состанок резултира со повеќе заклучоци како да интензивираме соработката помеѓу здруженијата на двете страни на општини, односно од нашата страна ЗЕЛС, од нивната страна нивното соодветно здружение, но и да се интензивира соработката помеѓу двете општини, особено што во Северна Македонија има нови градоначалници и сите оние општини кои што припаѓаат на регионот СИБИС за прекогранична соработка помеѓу Бугарија и Северна Македонија, едноставно да ги интензивираме нивните соработки. После средбата помеѓу двете влади на Македонија и на Бугарија, каде што се одлучи да се интензивира соработката помеѓу двете држави, двете влади и, се разбира, ресорните министерства, денес ја правиме првата средба помеѓу Министерството за регионален развој и Министерството за локална самоуправа, каде што со мојот колега Гроздан Караџов имавме една плодна средба, плодна соработка и ова е прва средба од 2019 година, кога го склучивме договорот за меморандумот за соработка и практично од тогаш до денес не се случија никакви активности. Денес го правивме иницијалниот состанок, го договоривме тимот за меѓусебна соработка, деловникот за работа по кој што ќе работи оваа заедничка комисија и се договоривме минимум два пати годишно од двете страни на границата да имаме средби. Добро е што денешниот состанок резултира со повеќе заклучоци како да интензивираме соработката помеѓу здруженијата на двете страни на општини, односно од нашата страна ЗЕЛС, од нивната страна нивното соодветно здружение, но и да се интензивира соработката помеѓу двете општини, особено што во Северна Македонија има нови градоначалници и сите оние општини кои што припаѓаат на регионот СИБИС за прекогранична соработка помеѓу Бугарија и Северна Македонија, едноставно да ги интензивираме нивните соработки, како би можеле тие навремено да ги подготват идните проекти за идниот период 2021-2027 година, за ИПА 3 програмата за прекогранична соработка, како би можеле максимално да ги искористиме фондовите кои што се на располагање од Европската унија за развој на општините и, се разбира, за решавањето на проблемите на граѓаните од двете страни на границата. Јас сум задоволен што оваа средба помина навистина во една пријателска атмосфера и со нетрпение ги очекуваме имплементацијата на сите оние договорени работи. Како што спомна и мојот колега, клепало е многу важно, а и добивме гаранција од бугарска страна дека ќе се интензивираат нивните активности за почеток на изработка на проектите и на реализацијата на градежните активности, поврзани со отварањето на овој многу значаен граничен премин не само за Мелешевијата, туку и за цела Источна Македонија. Ако имаш нешто да додадеш? Добро, супер. Ајде да не Първо бих искал да изразя задоволството си от днешната среща с моя колега, министърът на местното самоуправление на Северна Македония. Целта на нашата среща е за първи път от 2019 година да проведем работно съвещание за стоящите пред двете държави въпроси за регионално развитие и за местно самоуправление. Радвам се, че още в първата сесия ние се разбрахме да се срещаме на такава работна среща поне два пъти годишно, като едната среща ще се случва в България, другата в Северна Македония. Също така, идеята на моят колега намирам за чудесна, за това да се направи среща на кметовете на общините от тази страна на границата между България и Македония и от страната на Македония, така че кметовете от България и от Македония да се срещнат, да се опознаят и да разменят опит за това как управляват своите общини. Затова се надявам, че всички тези срещи ще допринесат и до развитие на проекта за нов пропускателен пункт на Клепало, където ние активираме силно нашата работа и ще догоним своите колеги от Македония.